Општина Пробиштип втор пат последователно добива поддршка од Швајцарската агенција за соработка и развој за реализација на форумските предлози, препораки и проекти. Имено денес се одржа вториот буџетски форум на кој беа разгледани барањата на граѓаните, општината и невладиниот сектор. Денес се одржува шестата форумска сесија од буџетскиот форум кој што го имавме за 2016 година, и првата форумска сесија од буџетскиот форум кој што ќе биде за донесување на буџетот на општина Пробиштип за 2017 година. Целта на организирање на овие форуми е да се даде можност на граѓаните да дадат свое активно учество во процесот на градење на буџетот на општината за наредната година. Се разговара, се дава отчет за она што беше сработено во рамки на буџетскиот форум во општина Пробиштип за 2016 година, односно она што граѓаните го дискутираа и го решија на крајот на 2015 година да биде реализирано во рамки на буџетот за 2016. Исто така се означи почетокот на новиот форумски процес во општина Пробиштип, односно буџетскиот форум во општина Пробиштип, кој што ќе трае во периодот од септември до крајот на годината, до декември, кога ќе се случат петте форумски сесии, и потоа во периодот февруари 2017 ќе се случи отчет, односно шестата форумска сесија, на која што на граѓаните ќе им се даде еден осврт и една повратна информација што се случувало на претходните сесии и секако општината, она што ќе бидат приоритети на граѓаните во рамки на програмите, во рамки на проектите во самите програми, односно граѓанскиот буџет кој што тие ќе го формираат или ќе учествуваат во неговото формирање за 2017, како тоа ќе биде реализирано и со кое темпо и динамика општината ќе има можност да го стори во периодот од февруари до крајот на 2017 година. Градоначалникот на општина Пробиштип Тони Тоневски задоволен од реализираното од првиот буџетски форум и истакна дека со почетокот на новиот форум граѓаните покажуваат голем интерес и сакаат да бидат прашани за тоа каде и како да се трошат парите во нивната општина. Најголем дел од проектите кои што беа предложени токму на форумите на заедници се совпаднаа со проекциите на локалната администрација, на општината Пробиштип, и посебно ме радува што најголем дел од приоритетните проекти се веќе реализирани или се во завршна фаза од реализација и еден мал дел се во постапка за или на тендерирање или предвидени за наредниот период да успешно се реализираат.